семејството Црнокрак има наследник. Мики и Светле Црнокрак се горди родители на постарата ќерка Моника, која минатата недела ја претставуваше Македонија на изборот за убавина Miss Summer International 2018 во Киренија, Кипар. Искуството беше прекрасно. Се запознав со други 14 девојчиња кои што претставуваа различни држави. Моника успеа да ја освои титулата Мис Фотогеничност во нејзиниот прв интернационален настап како претставничка на Македонија и така продолжи постапките на нејзината мајка Светлана Црнокрак. Со оглед на тоа дека не беше ова прво, да кажам, искуство на Моника, она уште како мала настапуваше на модни реви, детски модни реви, снимаше реклами, меѓутоа ова беше така некако многу, многу поголемо од она што беше како малечка. Најголема желба ми е да се впуштам во тие води, реви, фотосесии, избори разни, така да ќе продолжам во секој случај. И искуството и сето тоа задоволство што е на сите такви избори е стварно прекрасно. Поддршка на изборот добила и од семејството кое биле заедно со неа. Па искрено, имав мала трема, која што многу нормално е пред изборот да биде, но мислам дека мојата мајка имаше највише трема. Најверојатно тоа се приметуваше дека најголемата трема превладуваше токму кај мене. Дали поради тоа што јас тоа чувство го знам веќе како е, нели, да учествуваш на избор со многу убавина. Дали е сама? Дали има љубов во нејзиниот живот? Па, моментално е сама. Што да е сама? Е, па, така. Не знам, можеби овој период посветив многу внимание на самата себе. И што треба да биде, ќе биде, така да не брзам со ништо, ништо не сакам да форсирам. До тебе и малата Нина. Дали Нина можеби нешто ќе продефилира на тие модни писти? Нина, мислам дека многу, многу повеќе ќе продефилира за разлика од Моника, бидејќи, не знам, мене она веќе има учествувано, Нина има 7 години, веќе има учествувано на неколку реви, ги има поминато три курсеви за манекени и фотомодели, да. Веќе знае да оди на штикли. На изборот победничка е претставничката на Молдавија. Титулата за прва придружничка и припадна на претставничката од Белорусија, а титулата за втора придружничка на девојката од Португалија. По завршувањето, нели, на изборот Miss Summer International 2018 во Кипар, кој што веќе во организација, морам тоа да го напоменам, во организација на Аја Production, која што веќе соработуваме 15 години, ние се вративме во Македонија, Мики продолжи на изборот Miss Globe International, кој се одржува во Албанија и во Црна Гора. Значи, веднаш по неговото враќање, продолжуваме со оние редовни курсеви за манекени и фотомодели, два пати годишно што ги организираме, така да сите заинтересирани можат слободно да ни се обратат од 5 години нагоре. Додека земате забелешки, запомнете го нејзиното име. Моника Црнокрак е решена да го освои светот на модата.